Касни, порасни. Лимун. Ако можеш, намени на свежи витамини од сончеви падини, лимонови градини и здравје и понада во чаша лимонада. Цреша. Како прво и прво, црешата се вцрви до врвот од црешовото дрво. Како второ, а не прво, се тресеше целото дрво, кога од неговите ветки беревме црвени обетки. Орефи. Во секој ореф јатки златни, ко сестрички чистопатни, уплашени во своите лица, што ги гледа верверица. Уште не можат да сватат од каде паднале на патот. Јаболка. Јаболкниците имаат болка. Не знаат што е без јаболка. Без јаболка и без птици тие не се јаболкници. Јаболката пак од ред до ред сите си се мислат на гранките. Слива. Е, сливата не е жива ако некој ја прозива. За компот, за слатко трајно или за нешто позначајно. Не знам зошто и е криво што влегува во нов живот. Круша. Крушата е чудна чаша. До врв полна слатка каша. Ене една кренал ежот да измери колку тежи. Кај нас велат: земи круша, рани душа да те слуша. Банана. Има една лоша страна, само една мана знајна, што не расте и кај нас. Но што значи една мана за позлатената банана? Портокал. Миризлив и жолт ко цвеќе, а можеби и повеќе. Од родната земја крајот му останал само сјајот, како доказ, спомен некој дека доаѓаат од далек.